Брисел целосно не ја отфрли можноста за уставни измени со одложено дејство и со тоа се остава простор да се изнајде заемно прифатливо решение, тврдат министрите за европски прашања и за надворешни работи Муртезани и Муцунски. Притоа министрите велат дека периодов има засилена дипломатска активност, а има и држави кои веќе ја разбираат македонската позиција во односите со Бугарија во контекст на евроинтеграцијата. Сепак детали нема да откриваат. Тој не е предлог што се отфрла целосно. Во моментот кога не се отфрла целосно, значи дека Брисел ја разбира суштината на тоа што ние го оспоруваме и тоа создава простор ние да дојдеме до заедничко прифатливо решение. Тоа значи дека ние ќе треба да ги исцрпиме сите можности, да сме креативни и во постојана комуникација со нашите партнери, бидејќи гледаме дека постои простор за потенцијално решение. Ка прво, ние како влада имаме свест дека уставните измени се услов за отпочнување на преговорите. Да не биде дека министерката во Германија зборува едно, а ние зборуваме друго. Не, сите сме свесни дека тоа е услов, многу погрешно поставен, но таков услов од моментот. И сега, ние тоа што велим и бил на линија на тоа што кажа колегата Муртезани, е како да сме сигурни дека ова ќе биде последно барање од ваков тип или профил, кој што не е поврзано со европски стандарди. Од СДСМ сепак се и уште се дилема дали владата има план за откочување на ЕУ процесот, бидејќи според нив Мицкоски имал променливи ставови и се уште не излегол со став кои ЕУ држави даваат поддршка на предлогот. Сепак, ако ваквата преговарачка позиција биде обезбедена од владата, тие ќе дадат поддршка. Ќе го повторам ставот на партијата дека ќе поддржиме било какво подобрување на нашата позиција, која што премиерот и владата ќе обезбедат и при тоа имаме предвид дека за подобрување или за било каква промена на нашата преговарачка позиција потребно е со консензус да одлучат сите земји членки во Европската унија, зашто и евроамбасадорот во земјата, господин Андрокас, кажува дека тоа е многу тешко изводливо. Значи, не би поддржале ништо со што би се довеле во некаква форма на автоблокада. Нека премиерот дојде и каже дека има поддршка. Затоа ние апсолутно тоа ќе го поддржиме. СДСМ се уште бара затворена седница за евроинтеграциите, но се уште и нема поднесено формално барање за тоа. Опозицијската ЛДП веќе излезе со став дека вакви промени на уставот се возможни, бидејќи според преговарачката рамка и заклучоците на Советот на ЕУ, обврската државата да ги донесе ја има, но никаде нема кога тие да стапат во сила. Катерина Нешкова, Сител телевизија.